Инвестирање за позелена иднина не е само финансиски инструмент, туку инвестирање за отворање зелени работни места, дишење на чист воздух, ефективно користење на ресурсите, намалување на количините на отпад, зголемување на зелените јавни површини во урбани средини. Тоа беа темите на дискусија на средбата помеѓу граѓанските асоцијации кои се поборници за здрава животна средина и институциите одговорни за одржување на животната средина. Овој проект од Европската Унија е наменет за сегашните и идни генерации, а општина Битола е дел од него, велат од општината. Општина Битола заедно со инфоточката од исто така на Европската Унија при општина Битола започна да ја слави и мислам да ја организира ова зелена недела во општина Битола, со тоа што ние покрај овој европски инструмент како финансиски, ние придонесуваме за зголемување на свеста кај народот за зелената недела, односно за квалитетот на живот, намалување на загаденоста, намалување на депониите за отпад, подобар живот, почиста вода за пиење. Инвестирањето за позелена иднина и создавање на концепт на зелени градови, мрежа на зелени градови во Европа и можност Битола да стане дел од таа мрежа, како и учество на јавноста, граѓаните на општина Битола во дизајнирање и спроведување на мерките и активностите Битола да стане зелен град, беа дел од предлозите и заклучоците на оваа средба, која имаше поддршка и од Бизнис Академијата Смилевски. Бизнис Академија Смилевски, како коорганизатор на ова стручно советување, со својот интелектуален капитал кој го поседува и со практичното и консултантското искуство на овие изминати две децении, инвестира во овој момент во иднината на сегашните и идните генерации и дава придонес за локалната заедница како социјална заедница. Нашата неколкугодишна иницијатива резултира со наметнување на прашањата од областа на животната средина во јавноста, односно во јавниот живот. И се надеваме дека со новиот локален еколошки акционен план, кој што е во фаза на изработка, ќе ги трасираме магистралните правци за она што значи поквалитетна животна средина и подобар живот за нашите граѓани. Она што ние настојуваме да го направиме е да ги активираме граѓаните да бидат активни учесници во креирањето на програмите и политиките на локално ниво, меѓутоа и во нивното спроведување. Наша иницијатива беше процесот Зелена агенда и иницијативата Битола Зелен град, каде што граѓаните активно ќе учествуваат во одржување на зелените јавни површини и нивно зголемување. Целта на европскиот проект е да се подигне свеста за инвестирање во здрава животна средина, намалување на количините на отпад, зголемување на зелените јавни површини во урбаните средини, заштита на почвата од ерозија, заштита и заштеда на вода за пиење, што подразбира финансиска поддршка за одржлив развој за идните генерации.